По четврти пат оваа година програмата Нови визи, пред нов предизвик. Нови визи од своите почетоци понуди свежина, жестокост, поинаквост и успеа во текот на овие 4 години да докаже дека беше на вистина време за една ваква промена. Програма која бранува и внесува промени, која ве тера да погледнете од другата страна и да не заборавите дека целта на филмот е да провоцира, да предизвикува, да зборува и да бара. Целта на филмот е, како и на секоја друга уметност, да не ве остави рамнодушни и бесшумно да влезе во сечија мисловна матрица. Годинава, во програма се 6 филмови. Жирито и во овој дел ќе има тешка задача, а оваа година е во состав. Нашиот актер, Васко Мавровски, и воедно директор на единствениот интернационален детски театарски фестивал во Македонија, Битолино. Пристапот на режисерот и вербата најповеќе во актерите, мислам дека ќе биде пресудно за мене при одлучувањето. Пол Хаценбергер, уредник, колумнист на теми од уметноста во Зидојче Цајтунг и хонорарен филмски критичар во повеќе списанија. Well, was of course as a jury we are not allowed to say a lot of. Ние како жири не смееме многу да зборуваме за самите филмови кои сме ги гледале, но можам само да истакнам дека она што го видовме преку филм беше една приказна за Балканот и беше интересно истата да се погледна. Ева Кришкова, основач и уредник на филмскиот магазин Кинечко, филмски критичар и сценаристка и режисерка на Словачкото радио. This is my second jury in my life. Ова е мое второ учество во жири комисија. Првиот пат беше минатата година на Српскиот филмски фестивал и беше интересно искуство, заради кое се одлучив да ја прифатам поканата и овде. Филмовите во програмата на Нови визи се Смртна продажба, Прилично млада ноќ. За нашата публика сигурно ќе биде интересен Берлин проект, на кој режисер е Иво Трајков. Мојот брат Гавол, Секој во нашето семејство и Смрт на човекот на Балкан. Имаме две дебија, имаме една жена режисер, имаме многу млади автори, различни ракописи, но еднакво жестоки приказни. Кој ќе биде избран за најдобар филмски проект останува да видиме.